Добре дојдовте на нашиот роден ден. Имено денеска Комората слави 98 години од своето постоење. Импозантна е бројката и потврдува за тежината на таа институција. Имено во таа институција членови се сите компании кои што носат додатна вредност во нашата држава и се многу битни за развојот економски на оваа држава, а истовремено доколку имаме здрав економски раст и развој, дефинитивно би можеле да имаме и подобра демократија. Нашиот став и нашиот разговор денеска ќе биде во контекст на нашето декларативно застапување на интересите на регионалната комора во Прилеп и Битола, преди се во она што е клучно и најбитно, инфраструктурата. Време е, стварно е време, после 27 години, да ја поврзиме Пелагонија со остатокот на нашата земја и со она што значи нашите комшии. Во овој момент мора да декларираме дека сме изолирани. Многу човекови животи се изгубени, а за мене не постои вредност, никаква економска вредност, ни еден човеков живот, и мора да се фокусираме малце да ја вратиме Пелагонија онаму каде што беше. Имено, Пелагонија има капацитети да не рани сите, има капацитети да влијае со огромен влијание во бруто домашниот производ и можеме сега и овдека да се пофалиме со прекрасни компании кои што влијаат на економскиот раст на нашата држава. Она што како компании, она како што институција, како комора, го захтеваме од нашата идна влада на нашата земја, е преди се одговорност. Одговорност први ние самите пред себе и потоа одговорност пред институцијата или одговорност пред нашата работна задача што си ја одржуваме, независно дали се работи за приватен сектор или се работи за јавна институција.